Мартовските пензии преку мрежата на банкомати ќе бидат достапни од 29 март, а готовинска исплата на пензии за клиенти кои не користат картички, банките ќе ги исплаќаат во четири групи според висината на пензијата. За пензии со висина до 11.000 денари, исплатата да се изврши на 29 март. За пензии со висина од 11 до 14.000 денари, исплатата да се изврши на 30 март. За пензии со висина од 14 до 18.000 денари, исплата ќе се изврши на 31 март и за пензии со висина над 18.000 денари, исплата ќе се изврши на 1 април. Финансиската поддршка, како и зголемувањето на пензиите, според новата методологија, ќе бидат исплатени од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, со што се потврдува неговата стабилност како резултат на добрите економски политики на владата и на успешното менаџирање на фондот и креираните резерви. Сето ова владата го оствари без да ги зголеми стапките за пензиски придонеси, односно без дополнително оптоварување на бизнисот и низ отворен дијалог со сите засегнати страни, со што се постигна одржливо решение за континуиран раст на пензиите, а со тоа и на животниот стандард и квалитетот на живот на пензионерите.